Од 296 апликации против Република Македонија во 2017 година, во колку што постапувал Европскиот суд за човекови права во Страсбур, 286 биле прогласени за недопуштени, а во 8 случаи судот донел исто толку пресуди. Покажува годишниот извештај за работата на Бирото за застапување на Македонија пред судот во Страсбур, за кој денеска се расправаше на постојаната анкетна собраниска комисија за заштита на слободите и правата на граѓанинот. Зоран Дранговски, председател на Сдруженијето на млади правници, рече дека процедурата за прогласување на луѓе опасни по безбедноста на државата мора да се менува, особено кога станува збор за бегалците во Македонија. И тоа што мене ми би предизвикува немире тоа што повеќе од 10 години се организираат обуки, се прават дискусии и со суди, и со представници од секторот за азил и другите органи во Министерство за внатрешни работи. И требаше да стигнат пресуди до Страсбур за ние да увидиме дека овај систем, кој што според мене не е во ред со како што е образложен, е проблематичен. Според извештајот, во текот на 2017 година пристигнале 23 одлуки за извршување, а под надзор на следење на процесот на извршување останале 52 предмети. Рак рана на извршувањето на пресудите што Македонија ги загуби пред судот во Страсбур се пресудите на Елмасри против Македонија и на Хайрулау против државата. И двата предмети се под зајак на надзор на Комитетот на министри на Советот на Европа. Заклучно со 31 декември 2017 година во постапка пред судот во Страсбур имало 350 активни апликации, а биле примени и нови 345 жалби против Република Македонија. Меѓу нив се и жалбите на обвинети во предмети на специјалното јавно обвинителство, за кои владиниот агент што ја застапува Македонија пред судот во Страсбур Даница Џонева вели дека таквите предмети засега во бирото не се стигнати. До моментот на доставување на апликациите на одговор, ние за апликациите против нашата држава знаеме само на ниво на бројки, статистика. Значи, не знаеме кој е апликантот, не знаеме кои се наводите во апликацијата за повреда на конвенцијата и така натаму. По основ на пресуди и одлуки на Европскиот суд за човекови права во 2017 година, Македонија треба да исплати безмалку 90.000 евра.